пристанек с колеч, како прв практичен колеч во државата, ја воведува методологијата на учење преку реални проекти. Така и тука се собравме да работиме на реален проект кој ќе го адресира проблемот на загадувањето во градот Скопје преку Притмака апликацијата. Се надеваме дека преку ова решение ќе анимираме јавноста и ќе бидеме едно мало делче во решавањето на децинискиот проблем на загадувањето во Македонија и во градот Скопје.